Членовите на Планинарскиот спортски клуб Осогово ја реализираа најавената акција за маркирање и бележење на патеката од населбата Оризари до селото Пресека, односно до манастирот Свети Харалампие. Во активноста се вклучија неколкумина најактивни планинари кои работеа на расчистување на патеката и нејзино обележување во должина од околу 7 километри. Тоа е прва фаза од соодветното оспособување на оваа планинарска рута, чија вкупна должина во еден правец е околу 11 километри. Планинарите од Кочани поставуваат таблички и ознаки за да се обезбеди полесно и побезбедно движење на останатите планинари и на граѓаните рекреативци. Според информациите од Планинарскиот спортски клуб, поставени се 30-тина метални таблички со ознаки за местата каде што има извори за вода, како и за правецот на патеката кон манастирскиот објект, кој располага со кујна, трпезарија и простор за ноќевање. По целата должина на патеката има видиковци и извори на вода за пиење, а дел од неа поминува и низ прекрасни живописни шумски предели. Целта на кочанските планинари со акцијата за обележување е да се добие уште една патека до интересна локација во Осоговијата, до која досега многу малку се изведувале планинарски активности. Во меѓувреме од клубот информираат дека во тек е пријавувањето на заинтересираните планинари и граѓани рекреативци за учество на маршот Скопје Водно Матка. Оваа акција ќе се реализира в недела во рамки на одбележувањето на Светскиот ден на планината.